сте имале прилика и да ги чујете нашите стави во собранијето, оваа прилика само сакам да кажам дека укината е парламентарната демократија во Република Македонија. Никаде не се памети во светот парламентарци да бидат и сврлени со специјалци од некој парламент, ја не знам, и во диктаторските режими. Значи, практично власта си го покажа вистинското лице. Ние не им требаме тамо како пратеници, мораме поракити со луѓето да ги сообштуваме заедно. Значи, ова е легитимно средство на политичка борба. Ние сакаме да кажеме дека не се плашиме, независно што ни сврли од парламентот, ние можеме и преку директни контакти со луѓето, како ова што е вечерва, и пораките да ги сообштуваме од ова место. Ќе продолжиме да се бориме до моментот додека власта не падне. Во овој момент основната цел е Никола Груевски како персонификација на овој диктаторски режим во Република Македонија си поднесе оставка. Дури не си поднесе оставка, нема се тргнем од улиците.